На градскиот стадион во Виница во саботата се одржаа традиционалните Тодорови трки, на кои учествуваа над 1000 учесници од предучилишна возраст па се до пензионери. Организатор на манифестацијата е локалната самоуправа на Виница со поддршка од стопанскиот сектор од регионот, а учесниците на трката се натпреваруваа во 10 дисциплини во повеќе возрасни категории. Во трките, како што гледате, околу 1000 учесници има сигурно. Бидејќи е традиционална, сите знаат дека на Свети Тодор се одржува. Сите учесници ги поздрави градоначалникот Ивица Димитров и претседателот на Советот Тони Велков. Значи, дечињата комплетно ќе се натпреваруваат во повеќе дисциплини. Ветерани. Ветерани, е така, значи, од третото доба, пензионерките се тука и оние кои што, дисциплини кои што не се толку секојдневни или се веќе изумрени, се негуваат само овде кај нас, тоа се тука младите и повозрасните во повеќе дисциплини, како влечење со јаже и така натаму, значи ги има многу. Во рамки на манифестацијата се одржа богата забавна програма со музички и балетски точки на учениците од деветолетките, како и со настап на локален бенд, и учествуваа и жените од Здружението Златно доба. Годинава трките имаат и хуманитарна мисија, во која волонтерите на Црвен крст организираа акција за донација и помош на виничанката Лозена Анастасова, лице со телесен инвалидитет, која неодамна во сообраќајна незгода се здоби со тешки телесни повреди и речиси неподвижна. Собраните средства од 19.514 денари се наменети за соодветна грижа и нејзино понатамошно лекување.